Здраво! Јас сум Лара Милошевска, ученичка од седмо одделение во Основното општинско училиште „Браќа Миладиновци“ од Пробиште. И денес сакам да ви ја претставам книгата „Принцезата Ели и маѓепсаното срмче“ од Вивиан Френч. Оваа книга е за уште една принцеза од собата на лилјаните, принцезата Ели. Тие сѐ уште се на школување во палатата на бисерите, но дејството во оваа книга се одвива во шумата Холибери. Сите принцези од палатата на бисерите пристигнуваат со кочии, заедно со нивната кума Самовила Г. Таа таму имала добра пријателка, односно вештерката Винделспин. Но сигурно ќе се запрашате, дали таа вештерка е лоша? Не, таа е многу, многу добра вештерка, но била загрижена. Била загрижена бидејќи пронашла мало срмче кое ја барало својата мајка, па таа решила да му пружи помош и да ја побара за него. Таа побарала помош од принцезите од палатата на бисерите. Па така, тие тргнале во многу различни насоки низ шумата. А Ели имала предност, бидејќи знаела многу добро да се искачува по дрвја. Тие, принцезите, ја барале мајката на малото срмче. Помеѓу принцезите биле и близначките Дајмонда и Груела, кои многу често знаеле да предизвикаат некаков проблем. Дали близначките Дајмонда и Груела предизвикале некаков проблем? Дали се пронашла мајката на малото срмче и како се пронашла таа? Ќе дознаете само ако ја прочитате книгата „Принцезата Ели и маѓепсаното срмче“ од Вивиан Френч.